Невеста, младоженец, поп, мечка и белци кои ја чуваат невестата. И денеска традиционално ги посетија домовите во село Ѕвегор, Делчевско, со што уште еднаш традиционално се одржа Ѕвегорската сурова. Извикувајќи сурва стара нова година, се посетија сите куќи, а домаќините домаќински ги даруваа сурваскарите со греана ракија, погача и баница. Целодневниот театар под маски годинава привлече големо внимание. Гости имаше и од странство, а имаше учесници од Република Бугарија. Тоа е вековна традиција која што се одржува и продолжува да се одржува. Значи, главниот настан, односно главните личности во тој театар под маски е невестата, во кое што тоа е и целта, цело време од сабајле кога што ќе тргнат сурваскарите, пред тоа припремени на одредено место, е да не се открие невестата додека заврши самиот настан. Тука присутни се многу гледачи на тој театар, односно гости доаѓаат секаде, дури имаме гости од Бугарија, гости од Бугарија имаме кои што се и учесници во самиот театар, односно сурвата. Така да, цел ден, од 5 сатот па вечерта негде до кај 6 сатот, се одвива тој настан во селото Ѕвегор. Не се одминува ниту една куќа. Значи, се посетува секоја куќа во кој што се даруваат сурваскарите и секоја куќа, односно сите домаќини на куќата, сите селани, сите кои што го гледаат овој настан, се поканети на една заедничка вечер. Во овој дел од државата, во Пијанец се маскираат на 13 јануари, а во Ѕвегор на 14, со цел маскираните групи да не се сретнат. Во позитивна атмосфера со музика и песна се слават празниците во Пијанечко Вевчани. Наистина, стара нова година се маскираат овдека во Пијанецот и одат сурвата, а во Ѕвегор се оди на 14 на Василица во цел ден. Е, тоа е причината што цел ден, значи, понапред, плашејќи се да не доаѓа до судир со другото население, значи, токму и за тоа на 14 се одвива овој настан во село Ѕвегор, да се истераат злите духови. Малку има и еротика во самиот, плодност, значи, во годината. Значи, тие се настани кои се интересни. Оваа традиција е обичај оставен од дамнешно време која се практикува секоја година, со што се истеруваат злите духови и се слави стара нова година.